se realizira folkloren seminar naslovljen kako bazičan menadžment za romski kulturno-umetnički društva Vodelčevo, na koji se ovozmoži stručna edukacija i nadgradba na kadrite koji se aktivno vključeni vo procesot na živo egzistiranje na tradicionalnite kulturni vrednosti vo združenијата на граѓани, фолклорни групи, музичари и ансамбли, чиј што предметна работа представува народната ромска култура и фолклор. Од овој фолклорен семинар очекуваме да излезе првиот водич за ромските културно-уметнички друштва, ансамбли, фолклорни групи, музичари и изведувачи во Република Северна Македонија. Ќе се подпише договор, меморандум за соработка 2021-2023 година и како идеја која дојде од самиот семинар, во блиска иднина да се формира ромска културна мрежа. Преку овој семинар треба да има олеснување во создавањето услови за рамномерен културен развој и обезбедување услови за достапност на ромската народна култура и изведувачи до културните вредности и нивно користење како и да се поттикне заживување на ромската култура на локално, регионално и национално ниво. Вие доаѓате од општина Штип, дали во моментот има регистрирано официјално некој фолклорен ансамбл или фолклорна група во Штип и дали се размислува да се организира, односно да се направи некоја манифестација за промовирање на ромската култура на локално ниво во општина Штип? Па во минатото можам да кажам дека имаше формирано и функционира, можам да кажам, повеќе неформални културни уметнички друштва во нашиот град. Регистрирано културно уметничко друштво, за жал, немаме. И сметам дека преку овој водич ќе ги поттикнеме овие неформални групи да можат да се регистрираат и на тој начин да бидат како организација која што ќе има свој печат, свој подпис и ќе можат полесно да пристапат и спрема донаторите, но и спрема самата публика, тоа се граѓаните, и на кој начин ќе можат тие да бидат препознатливи и препознаени од самата средина. Е сега, во однос на културните уметнички друштва, за жал, значи во рамки на локалната самоуправа Штип, ромско културно уметничко друштво во овој момент немаме, но се надевам дека преку ваквите семинари ќе ги запознаеме во однос на самиот водич, ќе ги поттикнеме да може да го искористат самиот водич и исто така да може да се регистрираат и да делуваат на, нели, спрема целите и стратегијата кои што тие би ја направиле за себе. После овој семинар се очекува во локалните заедници премостување на етничките културни разлики, чување на културното наследство, честување на настани од ромското културно минато, зајакнување на гордоста со собствениот идентитет, јакнење на самопочита, се само неколкуте цели за одржување на овој семинар во Делчево.